Почитувани, продолжува праксата на самоволие и непочит кон деловникот од страна на коалицијата СДСМ и ДУИ. Македонската јавност треба да знае дека собранието и граѓаните, за жал, се заложници на Зоран Заев и Талат Џафери и нивната свесна неспособност да менаџираат со институциите во екот на најголемата глобална, здравствена и економска криза. Целта на овој начин на работење е да се замолчи опозицијата. Целта на овој начин на работење е да се претвори собранието во институција која ќе биде слуга на тесните интереси на оваа коалиција на неправдата. Побаравме на денешната седница да се стават на дневен ред интерпелациите за Љупчо Николовски и Бојан Маричич. Граѓаните секојдневно се сведоци за зголемен степен на корупција. Граѓаните секојдневно гледаат дека ниту еден чекор не е насочен кон реформа на правосудството. Тоа го нотираат и сите релевантни меѓународни институции. Затоа, потребно е час поскоро да се отвори седница за одговорност токму на министрите кои се надлежни за овие две области. Но председателот на собранието, спротивно на деловникот, денес правеше се за да се спречи седница со интерпелациите на дневен ред. Веројатно, заради реалноста која сите ја гледаат, мнозинството прави се да не се одржи седница за интерпелација. Ова однесување е неодговорно. Спротивно на сите демократски начела и го претвара собранието во собрание на авторитарна држава и токму ваквите чекори го потврдуваат атрибутот хибриден режим. Благодарам. Прашање? Нема. Видете, тие интерпелации не дојдоа на дневен ред официјално. Беа предлог точки на дневен ред и не беа ставени на таа седница, затоа што таа седница ја исчистивме од сите други точки. Тие се како материјал во собранието. Не ја гледам причината зашто се купува време, кога веќе имаме интерпелации во собранието, повторно да поднесуваме. Ако е така, секое поднесување на интерпелација или било кој закон, мнозинството може при утврдување на дневен ред да стане, да побара да се тргне точката од дневен ред, бидејќи имаат мнозинство да го изгласаат тоа и интерпелациите, кои што се алатка на собранието и на опозицијата, за да разговараме за проблемите во одредени министерства, никогаш да не се најдат како точки на дневен ред. Ваквото неодговорно однесување допринесува до слабото менаџирање на собранието. Да ве подсетам дека во минатото, погледнете назад по стенограми последниве 10 години, интерпелација секогаш е била прва точка на дневен ред. Или доколку има една или две, три одлуки да се изгласаат како овие денешно беа, тие завршуваат и цел ден се зборува за интерпелацијата. А не праксата која што почна сега, секогаш интерпелациите да се последни точки на дневен ред. Благодарам. За друга тема, денеска нели ќе се гласаат и законите за конкурси за АВМО и за Советски програмски совет за Македонска радио телевизија. Дали ќе се гласа со нов закон, со стар закон или со како? Не. Денеска е... И дали имаше конкретен договор за ова, кај стребата Заев Мицкоски? Денеска е предлог на членови на Програмски совет на МРТВ и АВМО, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз го повлече законот со кој што бараа да изборот на тие членови биде со 61 пратеник, останува во сила старото законско решение кое што го донесовме во минатиот мандат, односно изборот на овие членови, на овие тела да биде со 2/3, односно со 80 гласови. Благодарам.